Добро ми дојдовте, Марио. Реков еден од нашите редовни пријатели и во минатото и во сегашноста. Софија официјално првпат во утринската на Телма. Сега ли најдовте, а? Да. Секоја чест. Продолжа приказната и познавајките многумина кои што ги извади од комфортна зона и години назад, претпоставам дека тоа ќе некако биде и со Софија. Ова е една продолжување на приказната во оваа година заеднички тандемски и вистина ми е еден од можеби најубавите во овој момент брендови што се појавуваат од оваа фитнес сцена. Дозволете ми уште еднаш, Марио Јовановски, фитнес инструктор, и Софија Манчева, фитнес тренер и психолог за синергијата помеѓу физичко и ментално здравје, што ќе те прашам дефинитивно, ми е интересно како терминологија. Предизвик со Софија и Марио, веќе во ек може да го посетите сајтот за тоа што ќе говориме во продолжение. Предизвик кој што или предисфит кој што ќе ве направи да бидете фит, да се храните здраво, да бидете редовно физички активен и да бидете истрајни и дисциплинирани. Можеби оние главни компоненти кои што го дефинираат всушност овој нов бренд фитнес на овој прекрасен партнерски тандем кој што денеска ќе ве повика да излезете од комфортна зона, да се пријавите на лице место додека гледате во моментов Телма телевизија. Продолжа приказната со добрите здрави навики и не се сомнам дека тоа ќе биде повторно на убава кулминација генерално за она што некако ви е ваше резиме или биографија богата со сите искуства кои што ги имате. Така што еве да ги поканиме сите во моментот за овој нов проект. Само ќе ми дадете главни карактеристики, кога започна идејата, како се создава идејата, во која лабораторија се создаде идејата и да ги почестуваме всушност и бенефитите од предизвик. Така, предизвик всушност самото име прилично објаснува, е фитнес предизвик. Да, колегите од режим велат дали предизвик сигурно, викам да, така е. Намер да е малце поспецифично, супер комбинација. Да. Тој е фитнес предизвик кој што ќе трае 8 недели, значи буквално предизвик, значи не е се уште започнато. Не, почнавме од 1 март, значи само почнавме, да, официјално почна до пријавувањето. Да, не е се уште започнато како предизвик. Сега во овој период 1 до 6 март трае пријавувањето. Генерирате податоци, генерирате љубовни партнери, оние што сакаат малку. Во продолжение и тоа ќе го кажам, значи ќе трае 8 недели. Овој предизвик за намалување на телесни маси више килограми. Има 3 категории за мажи, жени и парови. И на крајот на 8 недели, мислам пред да кажам за финалниот дел, ќе добијат тренинг програма целосно снимена од нас. За мажи сум јас дел, Софија е делот на Софија, има две опции за тренирање дома и во теретана. Добиваат целосна режим исхрана од нас согласно нивните потреби. Софија е задолжена за психолошките вежби кои што исто така ќе бидат имплементирани во оваа програма. Значи координати вие давате целосно. Значи и физички и ментални, имаме и заеднички дружби, ќе имаме заедничка Facebook група каде што ќе имаме секоја недела лајв дружби. Ќе зборуваме на едукативни теми, оние прашања кои што ги имаат самите учесници. И на крајот на овие 8 недели, на крајот на завршетокот, оние кои што ги имаат најдобра трансформација во својата категорија, односно мажи, жени и парови, ќе добијат наградно патување од нас некаде на море, ќе откриеме дополнително каде и ќе добијат еден ваучер со финансиски средства кои што ќе може да го заедно со тренерите ќе одат. Па ќе договориме дополнително тоа, али како не сакаме тоа да биде примарен стимул и примарно нели, али за оние кои што навеќе ќе се потрудат, нели, заслужуваат покрај тоа што ќе си имаат физичка награда пред себе и ќе добијат и со своето тело и ќе добијат и еден подарок од нас кој што ќе им биде да прошетаат во нов изглед на море некаде. Знаеш како го крстив утрово? Како хедонистички пристап кон фитнесот. Ако можеби досега немавме предизвик за нешто, овој пат нека биде и тоа убаво патување кое што ќе го понудите. На крајот, иако на крајот од денот патувањето нели ќе се дојде, ќе се мине, меѓутоа она што ќе остане можеби трајните навики кои што можеби ќе ги промените всушност нели заедно со партнерите кои што ќе се. Тоа е всушност и примарната цел. Значи сакаме да иницираме промена кај некој што и после една година од сега ќе рече дека нешто сменив и се уште ме држи, се уште ми помага да живеам како што треба да живеам согласно со моите навики и животниот стил. Да, ме интересира сериозно лабораторијата, ваша беше идејата или имаше некој кој што ве поттикна за да го направите овој? Јас ќе кажам бренд затоа што сега во моментот можам да забележам веќе сајтот е фантастично изграден за нели многу сликовито објаснето, процедурите за пријавување, направивте една убава маркетинг кампања последниот период за да можат малку повеќе нели да се слушна и до корисниците не само на социјални медиуми, сега и во моментот на телевизија за предисвит. Така што ме интересира од кога беа да речам
усогласувањата заеднички за се создаде предифит? Во претходната година и пол јас имам повеќе искуство во однос на онлайн програми. Марио е во тој дел со персоналните тренинзи, јас работам исто со голема група на девојки и жени кои што беа дел од моите претходни програми и така уствари дојде идејата после празнично некако да се споиме заедно. И да почнеме еден заеднички проект во кој што не само жените, туку ќе ги вклучиме и мажите, ќе ги вклучиме и паровите. И уствари така дојде целата идеја. Јас имам некое претходно искуство со снимање во студија, низ теретана и така натака, па заеднички споделувајќи идеи, дојдовме на идеја нели да го направиме тоа на таков начин. Да има една програма за дома која што ќе биде малку во различен амбиент од домашна атмосфера, да биде во студија во кое што ќе има нели интересно е направено да се гледа и да се тренира со нас, значи да не е онака монотонно цело време. И сите среќа што ковид состојбата направи навика да можеме да ве следиме и да не забораваме да бидеме физички активни. Тоа секогаш мислам ве поздравам секој од вас поединечно кој што донесовте така да речам стимул за граѓаните. Така е. Ние знаеш како ни смени перцепцијата во однос на тоа дека не мора да идеме во фитнес центар или во студио за да вежбаме, туку сето тоа може да го направиме и од домашни услови со минимална опрема во која што онака баш убаво може да добиеме и тренинги и резултати. Фитнесот дефинитивно, мислам, иако се збориме за наша програма, малце ќе направиме екстензија на она што Софија го кажа. Фитнесот не е само вежбање секогаш само во теретана. Мислам, физичка активност може да се прави надвор од теретана, може да се прави дома, може на отворено, може да се планинари, трча, што и да подразбира под физичка активност и креирање на здрави добри навики, но ова ние што го правиме е една симбиоза на нашите претходни работи кои што сме ги работеле и сакаме да донесеме малце нов свеж здив на нашата фитнесот сцена, кој што ќе се надеваме дека ќе допринесе не само на физичка промена, туку и благодарение на она што Софија го прави и психолошка промена, психофизичка целосна, затоа што секоја физичка промена е пред резултат на психолошка промена. Именно како што споделивме синергијата помеѓу физичкото и менталното нели здравје, што мислам дека во моментов и тоа како не е добре додено. Живееме непријатни сценарии, мора да признаеме и сето тоа некако доведува понекогаш да самите себе си го дискредитираме трудот, си ги минираме желбите и некако си ги потиснуваме емоциите и едноставно постојано сме во тој некој исти круг на непријатни мигови кои што сами си ги создаваме. Сценариото постојано може да си го вовлекуваме, ама сепак имаме избор. Дали ќе биде излегување од можеби старите навики или промена. Макар што мислам дека некогаш добри се тие циклуси на промени кога ќе си создадеме на сами своја дупка, па ќе паднеме, па ќе ископаме и пак како феникс излегуваме на површина. Има една филозофија која што вели дека ништо во природата не цута 12 месеци, така да зашто очекуваме и ние да го правиме, да го доживееме истото. Си правиме притисок понекогаш да се разбереме. Апсолутно незбоизводливо. Да, ако во нешто можеме да бидеме конзистентни и да си создадеме континуитет на здрава навика и психолошка и физичка, мислам дека што велиш ти, ако некому некога за жал месечниот буџет не дозволува секој од нас да речеме како 4-членно семејство помалку повеќе да оди сега во фитнес сали, бесплатни се навиките што велиш ти, велосипед, планина или било што. Имаме многу опции кои што може да бираме. Многу избори, многу опции. Да, мислам дека беше сведок Софија сигурно на таков тип на клиенти кои што ги имаше изминатиот период, што можевте да им донесете така други уствари, како почна пандемијата, јас почнав да снимам тренинзи за дома, почнав малку повеќе да бидам активна на Инстаграм и така уствари почна целата моја приказна. Така уствари видов колку луѓето се заинтересирани за таа психофизичка промена која што им се нуди како опција, заради тоа што кај нас тоа уште малку е непознато во однос на психологија, на психотерапија, на сите оние здрави навики кои што не се само физички, туку и психолошки и така уствари почна и целото ова што јас го правам. Така да мислам дека е многу важно да ја подигаме свеста и да сме самите свесни за сите оние работи кои што ни се случуваат низ текот на еден ден, низ текот на сите месеци, години и така натака, за да можеме да ги промениме нашите навики, заради тоа што нашите навики се базирани на некои наши уверувања кои што сме ги градали низ текот на многу години, така да таа свесност која што ја сметам за многу важна е тука сме нели да помогнеме и да ја покренеме. Ќе се сложите, секој циклус може да го прекинеме. Така е. Секој циклус во нашиот живот. Додека си го подготвувала својот дипломски труд, се интересираш и за психологијата. На тој начин и некако тоа те доведува да, и ако не се лажам, да работиш лично или како психолог. Меѓутоа никош не се откажа од
личните тренинзи. Тоа сум сигурен. Или Некако обратно, јас имам завршено психологија и Вистина? психотерапија, да. Тоест го припремам по последниот испит за психотерапија да земам лиценца. А другото ми беше прво хоби, па после стана некако моја втора професија и тоа што го кажа. Значи повеќе би кажала дека пробувам да направам една хармонија помеѓу физичкото и менталното здравје, затоа што едното без другото не идат. не оди. Јас се кажувам комплементарни сили, едно Така е. без друго не одат. Сега, уште малку да ги дадеме генералите за преди свит. Погледнавме неколку фотографии, може повторно за оние кои што не се вклучуваат, да ве потикнеме нели сите оние кои што ги гледате Марио и Софија. За кого е наминат предизвикот? Возрастна категорија, групи граѓани и така натаму, за оние кои што малку се можеби погојазни периодов или е апсолутно отворено за Така, секој? значи како што кажавме, ова е предизвик за оние кои што сакаат да намалат на више килограми телесни масти. Значи не е за оние кои што сакаат да качат на телесна тежина и да зголемат на мускулна маса, затоа што тренинзите и исхраната се наменети кон друга цел. Старосна граница генерално не одредуваме, но морам да напоменам дека тренинзите не се за целосни, комплетни почетници, оние кои што почнуваат комплетно нула, не вежбале 3-4 години. Да речеме аматери сега во Па да, моментот. имаме и алтернативни вежби за и што се полесни од тие што се наведени, но не е буквално едноставно како пешачење во парк. Морам да го напоменам тоа за некој не Ќе да разбере. ќе изискува енергија, Да, сепак да. целиот Сега процес. ако има некој посебна потреба или желба, може да се координира со нас како да го реадаптираме тоа, но генерално не е за целосни почетници кои не вежбале со години. Сепак некој кој што има одредена почетна барем физичка спремност. Како што кажаме, почнато е пријавувањето од 1 март, трае до 6 март. На предисвит.com Предисвит.com се пријавуваат сите кои што не гледаат во моментот. Да, само си имаме целосни информации во однос на плаќањето, во однос на сите тие детали. Така да, како што кажав, уште еднаш ќе повтораме предизвик кој што ќе ги предизвикаме сите оние кои што ќе направат сериозна трансформација и промена на своето тело и ум, нели, благодарение на Софија. Да. Ќе добијат, нели, ќе бидат покрај тоа што самите што ќе се наградат со својот нов физички изглед и второ од нас ќе добијат едно подобро патување, нели, за машкото кој што ќе има најдобра трансформација, девојката или нели жената и парот. Пар не само значи љубовен пар, може да биде пар на фамилијен пар, нели, сестра, Другари, брат, пријатели, другарка, баш да се партнери. Колеги од работа. Колеги од работа, значи, значи тоа ги опфаќа сите можни категории, што се разбира како двајца, нели, како тандем. Така што генерално е тоа, се што е во однос на техникали, тренинг програма, целото е објаснато со видео и аудио инструкции од нас, значи ние ги снимаме сите тие тренинзи, не се живо тренинзи. Значи ќе се документира, така? Се е документирано на нашите вебсајтови, имаат кориснички панел, каде што ќе се логираат својот юзернејм и пасворд, таму ќе се отвори, има целосен курс, е тоа буквално нареден за 8 недели и таму недела по недела заеднички ќе патуваме низ целата програма, да. И на крајот ќе Ме интересира 8 седмици се доволно да се така ги одредивте или апсолутно не случајно со 8 недели, затоа што за оние кои што навистина ќе ја пратат програмата, јас сум сигурен дека има драстична промена. Но на вистинско пратење не е само ќе јадам или ќе вежбам кога ќе можам и кога ќе имам желби и кога ќе се осеќам дека сакам да го правам тоа. Да, тоа му доаѓа добри 2 месеци, тренинзи да. ексклузивни со Софија и Марио. Ме интересира само уште да не погрешам ја, можеби негде прерипав нешто што кажавте. Значи се пријавуваме. Кога започна официјално? Во понеделник. Во понеделник. Да. Значи имаме точно уште неколку дена, значи До недела е пријавувањето. До недела е пријавувањето и во понеделник започнува првиот циклус на вежби. Да. Секој ден без исклучок нема чит деј, нема мислам секој ден ќе има од понеделник до недела. Има околу 4-5 тренинга во текот на неделата и сега во однос на чит милс и на такви ствари, тоа секој го разговараме во текот на самата програма. Кога и колку треба. Значи премногу едукација ќе има во однос на исхрана, на тренинзи, на сите тие важни теми кои што треба да ги поминеме сите заедно за на луѓето онака да им останат и да им се расчистат некои работи кои што не само за овие 8 недели, туку ќе ги носат со нив заедно и понатака. Некои конфликти кои што си ги имаме нејаснути. Дилеми, да. Да, и сега во понеделник започнува. На каков начин се лоцираат негде или се е од дома? Се е онлайн. Значи предносно на тоа што е меѓутоа вие ги забележувате се тоа Да. Си има, значи се добива свој, како што кажав, кориснички панел, таму мониторинг си постои, така се е тука. Да, сета се под наша анализира. под наша закрила. Значи ќе се логира, таму си имаат не се лайв тренинзи, значи не е нешто кое што во одреден час мора да се прави да се присуствува, не е локацијски. Тука е буквално снимени тренинзи кои што си ги прават кога сака, нели секој нас има различни обврски во текот на работни обврски, не знам, семејни обврски, така да може да ги прават било кој период од денот. Но би било добро да го прават тоа како што е запишано и наведено, за да и ние гарантираме за тоа нешто ќе го добијат, затоа што ние веруваме дека ако го практикуваат тоа што е наведено, ќе добијат резултат. Во спротивно,
не може да гарантираме што ќе биде исходот. Јасно. Додека го говорите, искрено мене ми е така и предизвик за вас некако и за сите оние кои што ќе се пријат, колку парови максимум ќе можете да ги генерирате Не во лимитираме бројка, Не, не лимитираме бројка, Значи, значи што повеќе тоа подобро за нели се става еден круг на надпревар, буквално да човек буквално и надпревар, мислам, не Да, дека Македонија во предизвик, браво. Да, ќе сакаме да ги предизвикаме, нели, затоа што на крајот, како што кажав, покрај тоа што меѓусебно ќе се надпреваруваат и тие што ќе победат на крај ќе си имаат и двојна награда. Супер. Пак ќе кажам за нешто што можеби не знам ако пропуштивме и така натаму, иако верувам дека она што главното го кажавме е всушност и наведено, пресликано и на веб страната. Така што целата мотивација, оброци, ваши потикнување, можеби мотивацијски говори и така натаму, се стартуваат понеделник. Така е. Овој понеделник е Предисвит.com. Така е. Многу ми е драго, се надам дека како некогаш во минатото телевизија некоја од нас, можеби Телма, ќе направи можеби некаква една фитнес револуција или програма која што можеби ќе биде со вас и така натаму. Нависна ми недостасот некогаш кога тоа го гледаме понекогаш и на телевизија. Традиционална седнати дома како да речеме парови или некои индивидуалци или луѓе кои што од екстремно можеби голема гојазна, можеби маса и така натаму или со некакви компликации во здравјето се следува, нели, следи Така. цел еден процес Значи, како може човек ова да што го излезе збориш ти е предисвит емисија на телевизија, сакаш да кажеш. на некој начин. Така, Не некој начин. добра идеја, супер Нели? идеја. Нешто што ми недостаса како од времето. Така. Така е. Како и да е, убав контент, честитки уште еднаш, верувам дека Фала ти. пристигнуваат и аплаузот и поддршката од многу мина кои што ве познаваат и лично. Меѓутоа овој пак тандемски ќе кажеме дека го работите преди свит. Ви благодарам уште еднаш. Се гледаме Фала можеби ти, многу. на крајниот сегмент или кулминацијата, па може некој од паровите кои што Да, Така да е. нас тука да заедно. дојдат со вас тука Така и е. да направиме некој добар специјалитет. Може, може. Одлично.